Кризата што ги зафати светските салони на автомобили ја зеде првата голема жртва. Франкфурт останува без ИАА. Согласно на мерите на организаторот Германската асоцијација на автопроизводители VDA, овој салон да се трансформира. Лани есента беше објавен конкурс за нов концепт во кој приоритет ќе има мобилноста. На него со своји презентации одговорија 7 германски градови, меѓу кои секако и Франкфурт. Но тој не успеа да го помине ни првиот филтер, бидејќи со своите идеи во финалниот избор на VDA за организатори на ИАА 2021 влегоа само Берлин, Хамбург и Минхен. Кој ќе биде домаќин на наредното издание на ИАА, ќе се дознае во следните неколку недели. Според VDA, сите три споменати кандидати настапиле со посветеност и креативни идеи и со нив дополнително ќе се разговара.